Обштина Штип вториот повик ЗИПА програмата за меѓугранична соработка Македонија-Бугарија ќе конкурира со два проекти. Александар Арсовски од Обштина Штип вели дека едниот проект е за реконструкција на клонот Пчелка, кој е дел од детската градинка Вера Цирвиритрена, а вториот е за добивање на специјално возило за гаснење на шумски пожари и нова противпожарна заштитна опрема за штипските пожарникари. Реконструкција на градинката, односно на клонот Пчелка, детската градинка Пчелка. Проектот опфаќа целосно интериерно уредување на градинката преку промена на подот, на фасадата со енергетски ефикасен дел, тоа е значи внатрешниот дел на фасадата, опфаќа реконструкција на кровната површина, замена на постојното на постојниот котел за грејење со пелети, онеко постојниот е на дрва, со што ќе се овозможи енергетска заштеда на ресурсите. Арсовски истакна дека овој проект е во вредност од 180.000 евра, а партнери им се Бугарската општина Гоце Делчев. Што се однесува за вториот проект за набавка на специјално возило за гаснење на шумски пожари, партнери им се Централната противпожарна единица во Софија. Возилото ќе биде опремено со резервоар од 2,5 тони вода и со вкупната додатна опрема која што е наменета и е потребна за таков вид на интервенција. Инако овој проект ќе чини околу 210.000 евра, со што Штип ќе добие современа заштитна опрема за пожарникарите и специјално возило за гаснење на шумски пожари.